Predstavnici od hrvatskata kompanija Eko Ina od Zagreb, koja go dobi tendero za izgradba i opremuvanje na pročetiteljnata stanica za otpadni vodi vo sjelo Kučićino, opština Češinovo, Oblešavo, denes ke izvrši prezentacija na opremata, načinot na rabota, kako i efektite od rabotenjeto. Pročetiteljnata stanica vo sjelo Kučićino se gradi su donacije od švajcarskata vlada i opština Češinovo, Oblešavo, a istata je vo završna faza. Uređe jedan pionirski pothvat. Целиот уред за прочистување на отпадните води е еден пионерски потфат во Македонија. Пред се во поглед на тоа што тој содржи и простор за обработка на талогот. Односно, откако тој ќе ферментира и искомпостира, би можел да се користи во земјоделството како ѓубриво, што е голема придобивка од целата инвестиција. Уредот е на растителна основа, односно се работи за вештачки изградено мочуриште со трски, што значи дека го користиме искуството од природата, односно така како што таа, откако постои човештвото, ги преработува отпадните води. Тоа значи дека ние само ја имитираме природата и со растенија, односно со трска што се храни со органските отпадни материи, добиваме прочистена вода. Добиваме на излазу пречишену воду. Според Ања Потокар, градежен инженер од компанијата Limnos од Словенија, денешната обука на која присуствуваа 15 луѓе е да се запознаат со технологијата за пречистување на отпадните води. Организирамо тренинг. Ова всушност е работилница на која ќе го пренесеме нашето знаење и искуство за технологијата што ќе аплицираме во овој регион. Односно, ќе ги обучуваме операторите на уредот за прочистување на отпадните води. Се работи за технологија со растителен начин на прочистување на отпадните води. Капацитетот на уредот е 700 еквивалентни елементи, односно, тој е изработен за една помала населба. Просторот каде што е лоциран уредот зафаќа површина од околу 1700 метри квадратни. 100 квадратни метара. Капацитетот на оваа пречистителна станица е за 700 жители од село Кучичино во општина Чешиново Облешево и е прва од ваков вид по сливот на река Брегалница.